Со свечена седница на Универзитетскиот сенат денес започна одбележувањето на 9-годишницата од работата на Универзитетот Гоце Делчев. Беа промовирани овогодишните доктори на науки, а промоција имаше и на седмиот поред каталог на изданија на Универзитетот. Каталогот содржи околу 170 изданија, од кои 120 се учебници и учебни помагала, кои се депонирани во електронската библиотека на Универзитетот. Учебниците и учебните помагала се предценаменети за студентите, затоа што студентите се во центарот на овој универзитет и оваа електронска библиотека е предце за нив наменета. Имаат современ, мултимедијален, брз, точен и бесплатен достап до сите учебници и учебни помагала. Мене ми е драго што оваа поминува во традиција. Еве за 9 години го имаме седмиот каталог поред на публикувани изданија во електронска библиотека. Одбележувањето на 9 години постоење на Универзитетот Гоце Делчев продолжува утре во 12 часот во свечената сала на Правниот факултет, кога Универзитетскиот сенат ќе има свечена седница на која ќе се доделуваат свечени признанија и плакети на заслужни поединци, професори и студенти, а ќе се доделат стипендии за најдобрите актуелни студенти на Универзитетот. Истата седница ќе се промовира професор Honoris Causa или почесен професор, тоа е професорот од компанијата Drexler Mayer, професор на економски и социјални науки. И со повеќе музичка програма каде ќе бидат вклучени студентите од музичката академија. На свечената седница свое обраќање ќе има заменик министерот за образование и ректорот на универзитетот. На истата седница ќе свое обраќање ќе има и почесниот професор Honoris Causa. Одбележувањето на патрониот празник на Штипскиот универзитет завршува во недела 27 март со одржување на велосипедската трка со велосипед на факултет, настан на кој се поканети сите заинтересирани да дадат поттик за рамноправно учество на велосипедите во сообраќајот. Овој настан ќе биде проследен и со музички перформанс. Има доста најава, доста е комплексна организацијата на еден ваков настан, бидејќи ќе биде збогатена со културни и забавни активности, ќе настапуваат локални музичари, групи кои што ставиле свој белек. Во оваа прилика би сакал да најавам еден интересен настан. Веројатно ќе имаме еден панорамски голем автобус на кој што ќе имаме и диджукеј, кој што веројатно ќе пред време ќе му даде еден амбиент, еден тон да ги повика сите граѓани да дојдат во центарот на градот. За беспрекорно организирање на овој настан, професор доктор Кирил Барбареев истакна дека ќе соработуваат и со секторот за внатрешни работи, кои би го регулирале сообраќајот во централното градско подрачје. Целта за организирање на сите предвидени настани по повод роденденот е потенцирањето на обштествената одговорност која ја има Штипскиот универзитет, а велосипедската трка ќе стане традиција, истакна Барбареев, бидејќи е тесно поврзана со екологијата. Со велосипедизмот да се обезбеди чист воздух за сите.